Цените на становите за кирија во Штип доживуваат ново ниво кое е уште понеповолно за изнемувачите. Според последните огласи кои може да ги видат на Пазар 3, Реклама 5 и Фејсбук, тие се движат од 250 за еднособен и неуреден, па се до над 1000 евра за трособен и луксузен уреден стан. Побарувачката на станови во Штип веќе неколку години е поголема од понудата, поради што и цените отидоа така високо. Така, на пример, во штипска населба се издава стан од 70 квадратни метри, за кој се потенцира дека е луксузно наместен, но и дека цената му е 1100 евра. Контактиравме со сопственичката со прашањето дали има заинтересирани и дали цената им е превисока. Станот е мој, колкава кирија ќе побарам е моја одлука. Да, заинтересирани имаше, но не се договоривме, но цената ќе остане таа. Ни објасни сопственичката, која кратко потоа го избриша огласот. Кериите се повеќе и повеќе. Реални се, кои не се реални. Секој си знае за себе, спрема џепот. Епа, кој како, некаде има реално, некаде не е реално, така? Према платите не се реални. Скапо многу. Многу скапо. Тоа е 500 евра нема. Плата нема и пензија нема. Освен за студенти, голем број на станови во Штип се издаваат и на деловни луѓе и таму редовно цената се движи од најмалку 500 до 600 евра за двособен стан плюс трошоци. Уредувањето на овие станови е скапо, но има побарувачка на лица кои становите им ги плаќаат компаниите. Нудиме попуст за авансно плаќање, а керијата се плаќа без оглед да закупецот го користи или не. Потврдуваат за телевизија Стар посредници. Точен податок во Штип колку лица пријавиле изнемување на станови и куќи нема, но претпоставка е дека станува збор за најмалку 1000, иако некои сметаат дека бројката е барем двојна. Паралелно се градат и нови станови, а градежната еуфорија е прашање дали ќе ја намали цената на керијата или тенденцијата на покачување ќе продолжи.